СДСМ тврдат власта признава дека Никола Груевски од Будимпешта сѐ уште одлучува во ДПМНЕ. Зошто ново барање на негова екстрадиција не е поднесено? ВМРО-ДПМНЕ пак прашуваат дали Заев, Филипче и Николовски биле свесни за криминалот во Агенцијата за стокови резерви, каде пченица вредна 800.000 евра завршила на црниот пазар во соседни земји. Владата призна дека нема поднесено ново барање за екстрадиција на осудениот поранешен премиер и бегалец од правдата Никола Груевски. Ова признание е директна потврда на сѐ што говориме. Признанието го руши секој нивен изговор и ја открива вистинската врска меѓу ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски. Владата на Мицковски е заробена од бегалец од правдата кој од туѓа држава диктира што треба да се случува во Македонија. Од Будимпешта Никола Груевски е вистинскиот центар на одлучување во ВМРО-ДПМНЕ. Мицковски е само негов извршител. Стои во соопштението на СДСМ. Заев, Филипче и Николовски дозволиле 2000 тони пченица и јачмен во вредност близу 800.000 евра од државните стокови резерви да се најдат на црн пазар на една соседна држава. Иако пченицата постоела и била употреблива, Димковски и уште четири лица направиле записник во кој напишале дека има помалку 2000 тони јачмен и пченица. А овој записник Заев, Филипче и Николовски без никакви проверки го заклучиле на владина седница.